Со синџир опфатени 26 физички и 28 правни лица го оштетиле буџетот за околу 8 милиони евра. Претрес утрово имаше во Неготино, Кавадарци, Битола и Охрид. Домашно си е домашно, најголем број охриѓани се одлучија да подготват зимница, покажуваат резултатите од анкетата на Охрид Нјус. Судскиот совет денеска ги усвои извештаите за работа на судовите за второто тримесечие за 2023 година. Поголемиот број основни судови во државава неажурни, Охридскиот меѓу ажурните. Сјајни резултати и одличија за карате клубот Кунсуто Охрид на меѓународниот турнир во Скопје. Времето утре променливо облачно со температура до 21 степен. Следевте Една минута вести на Охрид Нјус.